Царевска, 6 години сте на власт, па што не ги сменивте фирмите што не одговараат и што не го изградивте факултетот како што треба? Зошто тогаш издвојувавте секоја година средства и истите магично исчезнуваа на крајот од годината? Ама каде се парите, тоа да имавме држава ќе знаевме, нели? Е сега, бидејќи зборувавте за вашата искреност и чесност кон пристапот за образованието, јас само ќе ви спомнам за еден дел каде што многу пати, тоест вие претходно во начинот на работење овде во образованието не сте чесни и искрени спрема образованието, знаеме, заради тоа што имате специфичен стил на водење на Комисијата за образование. Но јас ќе ве прашам, колешке, во Виена кога бевте со колешката Лолита, имавте можност да дискутирате за образование, сами отидени на недемократски и нетранспарентен начин? Така искрено и чесно настапувате и спрема колеги.